Ja sam Danica Vičanin-Blažavska, sobstvenik i generalni menadžer na Reptil. Reptil е основана 1996 година, значи веќе правиме 22 години. Моето искуство е, значи влеговме во бизнисот да работиме за екзистенција, меѓутоа со самото работење поставувачевме дека треба да учиме многу. Во тоа време, освен едуцираните, ние не знаевме ништо економија, ништо се финанси, ништо е бизнис. Меѓутоа, со самата работа, со наложи дека треба паралелно да се едуцираме, паралелно да работиме. Така да сите овие изминати години, Reptil е успешен затоа што многу се вложи труд во едукација, во обуки и сето тоа што го учевме, го имплементиравме во фирмата. Самото тоа што го кажав дека предходно се вложувавме многу во обуки, во едукација, така да и секој еден консултант е добро дојден. А знаеме и дека консултантите и чинат пари, меѓутоа, ако сакаме да направиме нешто добро и да биде успешна компанијата, не треба ни да ги штедиме парите за консултантите. А Македонија 2025 понуди да дојде консултант да го пренесе своето искуство и на доместот да биде на Македонија 2025, што е прилика која што не се испушта. А секој еден кој ќе дојде од страна, кој ќе ги види работите, малце по-реално ги кажува отворено и се воочуваат многу грешки што се прават, за разлика од наемнените консултанти кои што внимаваат што сака да кажат и што треба да кажат. Значи, ние знаењето што го пренесе Дженифер и направивме акционен план и врз основа на тоа акционен план ќе почнеме да ги досовршуваме и да го доизменеджираме подобро да биде развед на брендот, маркетингот на Reptil и одржување на брендот. Мислам дека за секој собственик и предприемач да одбие консултант е да си го повикува и падот и успехот на фирмата. Значи, за да бидеш успешен треба да прифаќаш консултанти, да ги викаш, а не да ги бркаш. Така да секој еден кој што имал долгогодишно искуство во неговата професија, освен добробит, не може ништо друго лошо да добиеме фидбек назад.